Кога ќе се препознае дека јазикот е суштествена алатка на мислењето, на вкотвувањето во својот идентитетски континуитет од искона па до иднина, тогаш повеќе од јасно е дека професорот Ремзи Несими е тивка, но гигантска одредница во нашата култура. Тој, со својот обемен лингвистичко-филолошки опус, не само што придонесува во развојот на албанологијата, туку и за универзалната промоција на идејата дека јазикот е срцето, почетокот или крајот на една култура. Професорот Ремзи Несими е роден на 25 декември 1933 година во село Одри, Тетовско. Основното образование го завршил во родниот крај, а средното во гимназијата Кирил Печиновиќ во Тетово. Во 1960 година дипломирал на Филозофскиот факултет во Белград, одсек албанологија. Докторирал во 1998 година на Универзитетот во Приштина. Ремзи Несими е истакнат лингвист, просветител, универзитетски професор со богата научна и образовна кариера и со врвни заслуги за албанологијата, основоположник на високото образование на албански јазик во земјата. Професорот Несими беше и еманципаторски знаменосец за правата и за позицијата на жената. По работата како педагог по албански јазик на Педагошката академија Климент Охридски во Скопје, во периодот од 1975 до 1999 година, беше редовен професор на катедрата за албански јазик и книжевност на Филолошкиот факултет Блаже Конески при Универзитетот Свети Кирил и Методи, каде и се пензионираше. Ремзи Несими почина на 3 март 2018 година во Скопје. Од бракот со Атидже Ќулавку Несими ги имаа децата Илир и Ваљбона.